Вашиот животен пат и приватен и професионален е, малку е да се каже дека е интересен, разновиден. Повеќе држави за време на школувањето, во повеќе јазици и култури сте растени. Како се враќаме поназад, ве следи тој начин на живот и работа на повеќе колосеци. Дали од денешна дистанца сметате дека тоа е предност? Може би никогаш ви прави проблем што имате толку избор, што би бил животот поедноставен да сте фокусирани на еден интерес, отколку на толку љубопитства? Ова бе барем три прашања во едно. Едно, кажавте, имате избор. Па кој не сака да има избор? Тоа е награда. Мултикултурална експозиција во неколку држави, на разни јазици, иста професија, по-богато нешто тоа не може да биде. Нели, со разни менталитети, со разни нивоја, со разни болници, разни градови, разни средини. Прекрасно. Да, дали на помала возраст почувствувавте што ќе биде вашиот главен интерес? Дали тој порив да истражувате? Не. Веднаш кога? Кажувам не. Не. Како дете, бев дете, како и сите деца. Сака све. Но бевте дете и неистакнат лекар, така што сте па, впивале... докторска фамилија, која што полека се претвори до крај во докторска фамилија, бидејќи и сестра ми стана, се запиша на медицина. И на крај не знам јас како и јас отидов на медицина. Мислам дека по некоја логика, по некоја моја перцепција тогаш, дека тоа е најлогично нешто што би требало да го направам во живот. Желбите беа други, или интересите беа други, и беа многу силни. Па и електроника ме интересираше тогаш, беше интересно. Немаш уште компјутери или компјутерите беа... Па знам дека имаш у Москва некој компјутер, некаде закопан длабоко доле, веројатно за тие времења, кога се измисли кога вистинска бубачка, вистински баг им направил краток спој таму, тој фамозниот компјутер Univac. Уште немаше компјутери, уште електроника, тоа беше. И па моите учителки од школа мисле дека некој инженер ке станам сигурно или така нешто. Па и музика ме интересираше колку толку. Како и сите деца, не сакав да вежбам, па сакав да слушам и сакав да си свиркам така по моје. И на крај медицина, од сето тоа. Да, но затоа велиме дека постојат доктори и доктори. Така што вие знам дека од она барем што имам прочитано, сакате да знаете се, ве интересираат сите гранки кои што придонесуваат во вашата специјалност, не оставате на, да речеме, на другите специјалисти да се грижат за вашите пациенти, ги третирате од самиот почеток, од психолошка подготовка до самиот крај. Зошто е тоа така? Дали е тоа личен избор или... Ова е tricky question. Не дека сте суетни. Напротив, за големината на на човечкото и професионалното. Има неколку начини да се одговори. И зависи каде се ногиме. Во кој од овие мулти центри. Првата обврска на секој лекар е да се грижи за неговиот пациент. И треба да го спроведе од почеток до крај. Договорот меѓу пациент и доктор, кај во хирургијата е тоа малку по-изразено, е и согласност за
operativna procedura. Ja automatski pravim ovakav vidik i većina povijek je to sve tu. I to je dogovore, kontrakt, i vas i mene. Ja si objekavam jedno i vi je to ako sakate. I vi kažem pod koji uslovi. Spravljame za uspeh, procenti, problematika i tako dalje i tako natamo. I to je dogovor, ja se treba da ga ispunim. Krajno linije. Ako gledamo na to ataka, znači treba cijeli proces da ga dovedeme do kraja, do da ne postavi me na noze ili sprati me doma. Se dolži na nedoverba, na lošo iskustvo, na ne ili pozitiven cijelio stav? Toj pat, vo cijelio toj pat, ne je svekogaš pacijent ko što dođe so srce problem bilo kakov, to je jedinstveni od problem, nažalost ne je tako. Pacijenti se na različni vozrasti, spektar od temnogu širok i nosati drugi raboti i drugi problemi od druge oblasti. Interakcija ta moram da ja znam. Moram da ja znam. Do jedan stepen. Morate го знаете семейното обкружување, да ги запознаете неговите близки, да ги едуцирате како да се однесуваат пред и потоа? Постои тој момент. Јас мислев на разните специјалности кои што се поврзани. Тоа ми беше примарно. Морам да ја знам интеракцијата, понекогаш да помислам на некој друго подраче и да поканам некој специјалист од друго подраче, консултант, и да видиме што правиме, што решуваме, бидејќи ова е бара премногу знаење, кој што го немам, меѓуто има консултанти кои што да. Ама на некој треба да му текне, нели? И тоа е идејата. На некој треба да му текне, да види што се треба за да го извозиме пациентот. А она средината и семејство и тоа е многу важно, посебно кај повозрасни пациенти. И еден проблем сериозен, кој што во оваа средина е многу, многу сериозен и многу сериозно нерешен, така да фамилија која што супортивна, која што помага е многу важно, бидејќи 80 годишни пациенти кои што ги има и не толку малку, не можат да отидат дома и да бидат сами. Со нивната партнерка, која што веројатно е 2-3 години помлада, бидејќи ако повеќе од 5-10 е срамота, не ли? Така, ќе дојдеме во делот на приватното, ќе ме прашувам потоа. I'm ready. Меѓутоа им треба фамилија, им треба ова, треба некој завод, рехабилитација, сериозна, со најосновна, базична нега и така натаму и тоа е најсто. Така да социјалниот момент тука е многу важен и пациент над 80 години кој оперирам, јас спрашувам со кој си, каде си, како си, кој со тебе. Вика, еве, синоите чекат надвор. Нели, он дошол на консултација сам. Лудак. Носи ги сите ваму. Ова е фамилиарен проект, ова не е проект за... Јас знам, барем во музиката, во оној домен што ми е најблизок, дека многу од музичарите или барем од слушателите се во заблуда кога ќе кажат нешто, да, ќе импровизирам и мисла дека е тоа моментална инспирација, но за некој да импровизира, треба да го има усвоено целото знаење, со сите позитивни и негативни страни, треба да има искуство, да е добро теориски поткован. Сум слушала за вас дека вие одите во моментални решенија кога за тоа има потреба, дека премостувате машини, наоѓате решенија како да создадете залис. Да, во истиот случај. Сакав да ве прашам, дали е тоа врвно, треба човек вистина да го достигне врвот, да ги усвои сите знаења што му се даваат преку менторство, преку книги, за да може да си дозволи импровизација. Импровизација во медицина, импровизација во хирургија е многу интересен момент, многу креативен момент, каде што, како се вика, пресудувањето, што да се направи, тој момент на джаджмент е многу, многу комплициран. Алгоритамот е многу комплициран. Јас сум покушавал да го разберам и сам не го разбирам. Пе не разбираме зошто доктор ќе види пациент и ќе дојде до диагноза, да кажеме. Од очи што велат. Некој добар доктор. Така, доста брзо. Еве компјутер со камера, со сите могучи, ќе го испраша пациент, ќе одговара на прашања, ќе зборува. И нема да дојде до сознанието. Така да, алгоритамот е многу, многу комплициран и сами не сме свесни зошто и како
се случува. Меѓутоа, секогаш има еден момент, например, интраоперативно решението мора да биде такво, кој што можеш да го спроведеш во одреден интервал на време, бидејќи после тоа ќе има цена, која што на крај ќе биде живот. И тоа на лице место. Треба и брзина и сталоженост? Треба брзо, треба паметно, треба тоа што можеш, не правиш тоа што не можеш, не можеш да направиш нешто што си чул дека некој прави, тама работа. Mm-hmm. Тоа можеш у лабораторија да пробаш 10 пати и така натаму. Многу искуство, многу искуство, на крај кулминира во една таква способност да се реши нешто, некоја ситуација така, доста брзо и успешно. Или со висок процент на успешност, да кажем. Секогаш се обидуваме, барем тие што поминале процес на образование од почеток до крај, така како што треба на високо ниво, секогаш бараме научно објаснување на работите и тоа е многу логично да ги квантифицираме работите и кај што не е можно, но тие некои последни димензии остануваат неразјаснети. Дали медицината се уште има проблем да разјасни некои работи за некои состојби, психолошки, како последица на некоја операција? Мислам дека нашиот ум се уште трча пред нас, пред да го подкрепиме со знаење. Дали и во вашата област има чудни ситуации за кои што се уште барате одговор? Има чудни ситуации, има проценки кои што ги правиме, употребуваме технологија, употребуваме што ли не, и пак има изненадувања, пак има ситуации кои што не се јасни или не објаснети, што значи дека има повеќе од тоа. Целата технологија и рутина која што се прави пред оперативно, веројатно не е сосема доволна. Доволна е за 99%, меѓутоа не за оној процент, да го кажеме дека е еден, каде што има и непознато. Се уште има непознато. И јас најнаивно, како мало дете, га ја прашам, многу е чудно кога ќе земете срце од друг човек, дали земат и некои други својства, се одразува карактерот, однесувањето. Може би звучи смешно, но воопшто не е, затоа што ние не сме составени од лего коцки, туку сите тие си имаат и некои други карактеристики. Вау, ова, значи ова стварно детско прашање, многу убаво. Кога би било така, значи со секој допир на туѓо срце, ама директно, не? Мислам, со ракавици. И нешто би се пренело, па не знам, јас би бил најбогат човек, предпоставам, од сите. Од толку допир. Па верувам и сите тие кои што се бават со. На секоја операција на срце го допираме срце, бртиме лево десно, поставаме позиција тоа што треба правиме. Меѓутоа е, не знам, се навикнуваме на тоа. Кога би требале да си го составите вашиот идеален генотип, предпоставам дека тука ќе биде музиката, ќе биде електрониката и медицината и се друго. Електроника како нема би да се, биде. Не. Како би се составиле од досегашното искуство? Би смениле нешто? Музика, медицина, може уште некој талент за нешто. За нешто што сте немале време? За нешто што... Па за некој спорт можна. Спортувате? Така, посериозно. Спортувам, па не, стоја. Со сад. Тоа ми е спортот. Не, скија малку и така. Ама скијање, спорт ли е тоа? Мислам, прекрасно. Само тоа се прави недела две годишно и толку. Па ништо, шетам помалку, тоа е. И одам на работа. Не е малку, со оглед на одговорността која што ја имате. Да. Кажете ми, нели во вашиот процес на едукација сте се судирале со различни школи, со се, каква оценка ја давате на денешната медицина? Кој во што предничи? Ние каде сме на таа мапа со сите инцидентни случаи, каква што е болницата, каде што работите, како што е одделот во кој што работите, иако обкружувањето не ја има она поддршка која што би требало да има една земја, која што претендира или да биде современа? И ова е tricky question. Мислам, убава прашање. Е актуелно? Апсолутно. Болници кај што сум работел, па сите беа прекрасни. И системот е прекрасно. Меѓутоа, овде имаше друго прашање, каде е Македонија на скалата, така? Да.
Тоа е најсилното прашање овде? Најсилното и најстрашното претпоставува се да... Па каде е Македонија воопшто? Не ме, тоа ќе прашаме. Македонија се наоѓа во Балканот. И е самостојни и све е фино, како и сите. Сите се самостојни. Секој за себе. И меѓутоа не е на ниво на Европа, а камо ли Америка или слично. Така да... Ама е на пат. А каде е на скалата, тоа ќе ви кажам на вториот интервју, ако го преживеам овој. Сигогаш имавте некои предизвици во која област да се специализирате и од тој тип, но чинам дека доаѓањето во Македонија, бидејќи прашувајќи се кој е тој друг интерес, ако велиме дека е зад другите во времето кога вие дојдовте, каде беше кардиологијата, кардиохирургијата, ви беше предизвик, предпоставувам, да оставите трага за себе, најхуманата, да оставите луѓе, да ги подучите. Од денешна перспектива, задоволни сте, она што си го зацртавте, го постигнате? Да. Па да. Би рекол дека да. Направив една, уште една кардиохирургија, или една си постоеше, за друга се збореше, едно 20-тина години. Таму други космички сили функционираат. Не ги разбрав никогаш кои се. Мислам, денес знам веќе кои се. Како иде? Зошто мора доброто здравство да биде политички одредено и диригирано? Зарем е можно? Во интерес на сите, никогаш не знаете што ќе ви се случи и да сте на највисоката државна позиција. Па тоа е пак балканскиот проблем. Читав еден интересен... една студија, за чија е тази песам од еден австралијски грк, некој професор некаде, на едно 50-тина страници така, прекрасен текст. Сега грк, нели? Пристрастен, нити случајно, тој заборав на Грција одамно. И вика, сите идентитети на Балканот се конструирани. От имао толку многу промет, после 1000 години, Византија и 500 години и Турци. Вистинска крстосница културна. Да, и века, каде се тие мали етнички групи, полу племиња, полу, не знам што, мали народи, ка тие еден од друг попримиле, едни се асимилирале, други останали на крај. Ама на крај што искача од сето тоа? Дека, ова не е друга тема, мислам. Истава, да. Да. Од тоа излегува дека сите се многу како се вика, многу се занимаат, very busy, да си докажат колку се различни едни од други. Бидејќи, ако докажеш дека си различен од други, може би тоа ќе докаже нека супериорност. Јас, ние сме подобри од вие, тие, оние. И тоа не функционира. Место да си барат во што сме слични... Но супериорноста е во богатството, во раскошот, од сите тие влијанија. На кој вели дека... Па и во генетиката е подобро мешањето. Тоа ако... мултикултурално оплодување, тоа е нешто што... треба да гледаш, да го гледаш што имам јас со тоа, а не што сум различен од тоа. Мислам, сакам да видам уникат. Ова колку имам уникат? Имам анализа. Ме имам анализа не една слика, имам уште милиарди други слики, една поубава од друга. Кој импресионистите на пример. Анализа те гледа, а овие импресионисти ги гледам и доживуваме чудо. Така да е отворена тема. Така, Балканот е малку проблематичен и тоа се тие космички сили, или Балкан Меднес, кое што влијае на начинот на конструирање, на градење, на формирање и на планирање. Да живееме истерн, не вестерн филм. Да. И нема план баш, нема фокус, нема фокус. Фокус, фокус. Што сакам јас? Јас сакам, имам фикс идеја да направам една кардиохирургија во Скопје. Зошто така? Бидејќи тоа мој, на некој начин, роден град. Тука сум поминал детство. И имам една врска која што е... Нераскинлива. Ако... Нераскинлива. А и вашиот татко ја задолжил земјава во многу нешто, основоположник и на МАНУ, и на клиниката. Па беше многу активен, многу сакаше овде. И јас, а и многу сакал ми остана... класична музика, колко една... што знам. Многу. И тоа, многу. И посетител на сите концерти. Да. Знаеше Густав Малер многу јако. Да, вистина. Да. Многу добро. Деки учител од него во таа Дојче Шуле во Софија, некој учел како дете. Излезе после дека бил специјалист за Густав Малер и тој го водел тоа фестивалот во Бајроит од почеток. Да, и тој му бил, тоа е како некој Артур Рубинштајн да ти биде
учител по клавиру основно таму средно или некој од тие големите. Ништо чудно што вие имате антитела, а и кога спомнавте мултикултуралност, вие и кујната не ви е далечна и тука сте креативни, колку имате време се обидувате, а таа ви е органски близка, колку традиции. Која кујна, оваа кујна? Па не, неколку. Неколку? Вие и со, да, и со... Па не, све ми интересно. Јас најмногу сакам фјужен кичен, тоа е модерно, сега нели треба сме модерни. А сакате джез, па ништо чудно дека и джезот е тука фјужен, да. Па кујна, оваа кујна е многу интересна. Меѓутоа не може да се преведе во други култури, многу лесно. А други култури има други работи. Па јас си бирам од сека што ми одговара. И така. Какви ви се интересите за читањето? Не зборувам за стручната литература, која што неминовно го следи целиот ваш пат. Стручна литература? Не купуваме книги веќе одамна. Интернетот е богат. Имам, како се вели, имам пас преку два центра во Израел, болници, на цела литература што дојде во Израел во една централизирана библиотека. Така, да. Море од податоци. И тоа е све, апдејте, секојаш е ново, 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 така да. А од белетристиката, оно што вам ви е омилено во слободно време? Па нешто убаво последно време не сум читал. Едно книвче читав, интересно, Народен лекар. Напишано од еден... Па не знам кој го издаде, вие ли сте го издале? Народна медицина нешто со билки? Не народна медицина со билки, него приказката на еврејски доктор Скопски. Кога се изгледа дека и татко ми работе он. Некој кратко време во негова и неговата историја, како ја преживал војната овде и повојната и така натаму. Ви интригираше таа животната приказна, па така ја, бидејќи докторите да. Се држат да. до стандардните методи и априори отфрлаат некакви алтернативни решенија или не сум во права? За... Ова е животна историја на, додуше, кратка, со тоа што се спомнува и татко ми внатре, затоа што е поинтересно. На крај ме спомнува и мене, ама ме пишал дека сум бил кардиолог. Ама не е жив да му се јадам, кажам, ало, си изгрешил. Да, исправи грешката, да. Добро што не ве пишал пластичар, бидејќи вие прво сте сакале во пластичната хирургија, да. Да. Сте фасцинирани од убавото како... Не, мислам дека не бива. И мислам дека можам да разликувам убаво од неубаво. И луѓе сакаат убаво. И мислам дека еден ден може да ќе станам пластичар, да се бавам со сериозните... Сериозниот дел на пластична хирургија и со естетски дел, може би. Ма тогаш бев на други години, друг мозок. Инвестицијата беше 3 години да работам како општ доктор на Црвено море, во Елат. Хотели, туристи. И некако не ми се виде дека тоа е за мене. Викам, 3 години, многу време е тоа. За 3 години пола специализација ќе завршам веќе. И стварно така беше. И тидов на кардиохирургија, кој што... Беше интересна и беше страв. Бика, можам ли ја ова? На крај излезе дека да. Колку од работите сами си, самите си го раскрчуваме патот, а колку од работите се случајни? Бидејќи знам дека вашата случајна средба со вашиот ментор таму, да, кој што ви ве пренасочил буквално. Веројатно ке сте биле пластичен хирург. Да. Еден разговор од саат и пол-два. Во кафе Ексодус. Хотела би там на Кикар Медина. Бла, бла, бла. И ми речем, ти си млад, ти си ова, ти си ова. Чишко ти кажа, ти си свирали клавир. Значи имаш раце сигурно. И и на крај и јас. Ме убеди. Да. И не сгрешив да. Па не спиев една недела. Мислејки, дали? Па не бев нити навикнат на вакви, луѓе и на таков пристап. Тоа беше најинтересно. И ми вика, оке. Не кажува ништо. Петок беше на ручек и вика следниот петок тука. У 12. Ја дојдам у 12, 5 минути пред 12, овој веќе седи на маса. А викам, овој е заинтересиран. И се гледаме. И ми вика, пиеме коњак или не пиеме коњак? Не знам што му беше тој коњак, тоа му беше изгледа максимум на... Вистина што дека сите хирурзи мора да пијат алкохол заради стабилност, смиреност, задоволство. Тешко се пие, не се пие, мислам, многу слабо. На
30-40 stepeni konstantno kade. Меѓутоа пиеме или не пиеме коњак, тоа беше јако симболично. Вам се виде симпатично и ве купила, веројатно, да. Ти си мој човек, кога доаѓаш? Ајде, за две недели да се насреќаш. Ми требаш. Како ве две недели, кај чекамо? Зеде два месеца. И дојдов. И така почна ова одисеја. Ве фалат музичарите, значи не докторите кои што ги сакаат музика. Дури професионалните музичари велат дека сериозно добро свирите, импровизирате джез, ке снимите ученик, албум. Ученик. Кога можеше Хил Лори, така наречениот доктор Хаус, да свири албум, а и тој тип на музика мислам дека сака. Да, баш го проверив како е. Апропо, стана некој муабет, ова случајно. Стана еден муабет и си викам ја, каков албум, неам толку идеи. И стално све свирам некои исти работи и сакам да се откачам од сето тоа. Не можам да си најдам момент да заборам на све и малку да се бавам со ова. Тоа ми се случува еднаш на, по 3 сата да седам, 3-4 чак и се бавам со музика во еден ден. И осеќам дека и сум се расфирил нешто, еве, можам ова, можам она, видиш што фино. Па е утре вака, каде утре, правиме ова, правиме ова. Така ќе се останам таму кај што сум, кај што ми е место. Тоа можда ќе напреднеме малку. Чест посетител сте на концертите, на класична музика и на свирките. Класична помалце нешто. То слушате нешто. Дома? Дома слушам. Дома слушам джез. Не исклучувам джез, слушам и класика. После си имаме периоди, како и сите сме циклични луѓе, нели? Имаме еден период на ова, период на она. И последно неколку месеци слушав скандинавски джез. Многу се добри. Интересен е. Друг концепт, друго све. Можда заради еден разговор со еден басист, ми вика, док грешиш, скандинавција се многу промислени, многу ова, многу она. И стварно се такви. Вика, мајде чујам ја. И пошто овој басист, најдов еден басист, многу ми, ја уште на старо македонски кажам, многу ми бендиса, не, на македонски треба, многу ми се свиѓа. Оти ако кажам, многу ми се допаѓа, сум смешен излез. Добро. И стварно, една плоча, втора, што трета, да ме баратам со итен. Молвер, да, Јан Гарбарек го знам веќе многу години, и него помалку го сакам, Денојеве. Пианистот него го сакам многу. Бруно Райнингхаус, еден буцко, многу-многу креативен, многу симпатичен свирач. Добро, тоа е вашиот фах, сигурно најмногу ме фасцинираат пианистите. Па секојаш по клавиристи идеме. Петруичани ме фасцинира страшно, нели? Малечок, раце тока, ви... За жал, со краток животен век, но тоа што оставил, да. Значи, по-чист пианист не сум чувал од него практички. Бил Еванс и Кит Джерет. Бил Еванс е, Бил Еванс, тоа е печат на историја. И Кит Джерет е фантастичен, и Чик Кори е... Зарем сите мораат да имаат некој свој хир и некоја своја специфичност за да бидат на границата на гениалноста? Па не знам, сите се различни. Сите учеле исто школа. Истите 12 ноти. Знаат како да ги подредат. И знаат кои заедно да ги освират и кога. Алгоритамот е важен. Алгоритамот е неверојатен. Секој формира на друг начин и така на тоа. И тоа, скандинавски джезисти, не знам што, ги слушам, убаво, викам, ај да копирам малку. И тоа што ме фаќа манија, тоа е најинтересниот момент. У ствари, тоа ме фасцинира уште повеќе. Се фасцинирам сам со себе си, нели? Тоа као некој звишен циркл. Еве, најдов оној Ларс Даниелсон, басистот. Многу лиричен, мелодичен, овона. И свири, јавни, на YouTube има безкрај музика. Јас со плочи седињам, веќе одамна сум раскласти. Имам све тоа, ама денес Bluetooth, свира звучници трешта, истото е во операциона сала, телефон, Jazz FM, една станица има со 30 на канала, таму слушам гитар джез. Додека оперирате, да, тоа најмногу ми лежи? Да, имам звучници во двете сали, ке ги оставам поклон. И тоа свири, тивка у позадина, ако помаце од мониторите, така да се знаеме кај сме. Имате добар баланс. Да. Па ги разликуваме многу добро. И тоа е така, сум опружен со музика. И така седнам на еден кој да е,
Ми интересира све и ќе почнам ноти да вртам од овде онде, да пробам сам да свирнам нешто, така заедно со нив. И ќе откриам 4-5 варианти на едно исто. Тоа е така, за анимација. Сега начнавте една тема, велите ки мостава. Тоа значи дека и етапата Македонија, кардиохирургија, Систина, завршува некако? Ја исполнивте мисијата или... Па мисијата е исполнета плюс-минус, поеке плюс-минус. Ма не се разделам, не ги останам, тие ми се фамилија мојата. Не ги останам јас. Меѓутоа, јас ке водам една болница, не болница, него кардиохирургија, во една од поголемите болници во Израел, во Јерусалим. Па Трамп го прогласи за главен град, ја реков, it is time. Што ми рекол тој? Па, така, доста случајно, коинцидентално се се случило и ќе го водам тоа одделење, меѓутоа си направив прекрасен договор, ме ослободуваат доволно да можам да шетам и да дојдам у Скопје на месец, на два и колку ќе треба, така да... Да, тоа е добра комбинација. Да им дадам full support. Да, и повеќе време со семејството, тие ви се таму, сопругата да. И трите деца. Па, ја менјам пропорцијата, ствари, повеќе таму помоќ се овде, меѓутоа... Да. И некој да сака да направи пресек, што ве прави толку витален, си уште љубопитен, млад, што одите нагоре, без разлика што нели животниот век сепак има некој лимит, кога е времето, сега да речеме, да сте задоволни, но вие гледам дека одите напред. Кога би знаел, би напишал барем 10 книги. Под различни имења, мислам, сите би се шалам. Не знам. Задоволството? Сите проблеми? Чи нам произлегуваат од незадоволство, а сите убави нешта се предизвикани од задоволство. Но одјате во се и не дозволувате да ви помине нешто без тој елемент? Не дозволувам да помине нешто без тој елемент. На жалост, мораме во живот да правиме компромиси. Меѓутоа, компромисите се дел од играта. Не е возможно без компромис. Не знам кој живеел некомпромисно. Хемингвеј можда. Та и тој. Не е јасно. Добро. Не мислам дека тој живе без компромисно. Да. Не може таков живот да се води како доктор медицина. И денешно време, па и не само денешно време, така да правиме компромиси. Тие компромисите, тоа е делот кој што не го сакаме. Ова, ама другиот дел, сето тоа е фокусирано за да може другиот дел да биде што по-голем и што по-интензивен. Па тоа е тоа што ми прави. И јас ви благодарам за разговорот и ви посакувам и натаму животниот пат да ви биде повеќе задоволство, помалку компромиси. И да се сретнеме во нека наредна прилика па да зборуваме дека сте успеали детската кардиохирургија да ја потурнете овде и дека Македонија сте ја мапирале и како држава и малку пошироко на таа медицинска мапа, технолошка мапа или како веќе. Благодарам. Ми беше чест.